гледам по маркетите нема. Овде кај имаме два маркетот. Нема, што ќе правиме? Ќе месиме леп, тоа е. Страмота, нели е бедечки страмота? Секој може да се ги бара правата на друг начин, а на овој начин да се остави народот без леп е греота и страмота. Не дека немаат профит овие пекарија, него ете политика, такво нешто. Јас го оправдувам ова што направи владата. Има ли доволно леп на рафтовите денес? Гледам, нема ништо по рафтовите од леп. Како ќе се снаоѓа народот, не знам. Не е проблем, мислам дека ќе се снајде. Страмота е да нема во денешно време леп. И приватните пекари исто, и они немаат леп. Кима, ќе се нормализира. Не треба паника да има меѓу луѓето. Кима леп, кима.